првата пушка пукна в чаршија. На стражарот што беше на уќуматот. И таа пушка ја фрли, ја пукна четникот Вању Топуз. Кога пукна пушката негова, и тога камбаните тропнаа. И од една црква, и од другата, и од третата црква. И се чу ура! Громогласно. Од секаде се викат ура. Али ние во мене без знаење што е ова, од деца. А през дента на ден Илинден беше во неделя, имаше многу свадби во Крушево. И весело беше през целиот ден и през целата ноќ. И кој како се најде по свадбите, секој да се прибери дома. Кога дојдоа првин кумитиве наши. На ден Илигден. Легна, денеска е Илигден, вечерта дојдоа. Дојдоа вечерта. И си спиевме. И фатија, првин камбаните дудираат си од сите три цркви. Бам-бум, бам-бум. И ние туку рековме, што е това камбаниве што удираат? Па до нас комшии бевме со Мате Нешкоски. И му велиме на Матејца: „Матејце, Матејце, што е това камбаниве што удираат?“ Мајка ми Томејце. „У, Томејце, рече, нашите, рече, ни дојдоа.“ И ситичките на нога бевме. Станати сите на нога. Радосни веќе што немат каде. Оти од Турци што пативме, никој да не патит. Дојде абер, во вечер кумитите стигат. Кај? Еј, дојде мажот ми од село, рече: „Жено, тука си, сабајле рано. Тука сум.“ Ами, рече, стани, рече, меси погачи, и јас, рече, ќе легнам да преспијам, ќе однесам да земам вечер кумитите кај нас чекат, кумитите. Ја станав, меси си вела. И туку се собра, кај Чешалковци, овие, војската, се собра тука, војводите се собра тука, кај Каревци, кај Никола Каре, ондека се собра, не се здравува војводите. Никола Каре Кочо беше многу добар меѓу учениците. Али неговиот занат не беше као учител. Тој мислеше на друго. Тој гледаше секако некого, уште млади или децата да изабери, да ги пикни во организацијата. Човекот беше многу сериозен. И мил беше меѓу луѓето, меѓу другарите, меѓу учителите. А меѓу учениците беше многу мил. Никола Каре. Изучи даскал пред порта врвеше со книгите, еден беше висок, калеш, и ќе се бричеше овде, ќе стаеше брадулче. Ќе стаеше. И сите му велеа: „Овој каков е чоек, ко кумита.“ Ама ја бркаше та работа. Ја бркаше та работа. Ноќе ја бркаше та работа. А ден ја учи, ноќе бркај та работа. А тука тој си дојде овдека и еднуш една вечер беше, и беше си запеал една песна. „Еди, рече, де, рече, секој, рече, бука, рече, кумита, рече. Секое гранче Мартинче, секое ливче Коланче.“ Вели овој Никола. Еден калеш, еден мустачлија. Еј, на нога не газеше. На нога не газеше. Млад, немаше ни жена, ни ништо. Немаше жена. А трга мака дома. Трга мака дома да правиме. Дојди басти се, дојди басти се, кадат. Го знаеме ние кадат. Ние оти го знаеме кадат. Барајте го, што знаете, прајте му. А трга мака да правиме сега дома. Барајте го, фатете го. Никола Каре, Томе Никле, тие ќе се собере, ќе и земе писмата, ќе си прочита, ќе си сторе и ќе направја писма друзи, ќе ми рече оти: „Отвори си очите, да не паднеш в клапа.“ Велам: „Јас в клапа не паѓам, но сум глад ако паднем. Тога и јас в клапа ќе паднем.“ И кој пат ќе дојдев овдека, се мораше ја да се ставам со Никола Каре. И Никола Каре не беше некој фодул човек за да оде, си правевме муабет како ја и ти. И немаше, тој кој пат ќе дојде, се ќе ме учеше. Отвори си очите, да не те фата, не тоа, да не предаеш сите. Е, ама не предав ја. Станавме, така, си соберија таму, сега сите си соберија таму, знаеш, имаше такво, како куќа, знаеш, такво, щитите, знаеш, како прат, знаеш, оти, не знам да и била. И го кладоа. И кладоа сите на маса, сите собрани, големите, сите беа заправена. И рекоа, и таму јас бев, ја до ним така бев. И рече, да изживеат, те не можам да ги, браќа Бугарија. И стана Питу како беше, знаеш, на стол. Како, рече, браќа Бугарија, рече, Македонија да живеат, рече. За Македонија излезовме, рече. Не излезовме за браќа Бугарија. И како се кажа тоа, знаеш, се такво, арно, побег. Си побегна Питу. Излезе од таму. Јасно, седо, седо. Ке сега ќе такво, ќе бегат. Знаеш, ќе бегат. Ти не сакаме ние по него, знаеш. Пуста сестра и жена и децата мали сите. И јас, жив е син ми, малечко беше, го капев, да простите. Го капев и мајка ми дојде: „Златке, рече, шо праиш?“ „Шо правам, реков, мајко, еве дете си го капа.“ „Ни капи го, рече, ни повивај го, туку, рече, брзо бегај, ела кај нас, татко ти ме прати, оти, рече, војска турска иди, силна војска многу.“ Еј, Боже злате, шо ќе бидит? Шо ќе бидит? И туку еден помина тука: „Маре, браток, му велиме, шо е това шо трчате?“ „Ох, мари, рече, сестри, рече, мои, оддола, рече, несрдица.“ „Како несрдица?“ „Несрдица, рече.